Псалм 104 според православниот превод, а Псалм 105 според останатите преводи. Славете го Господа, повикувајте го неговото име, разгласувајте ги меѓу народите делата негови. Славете го и пејте му, кажувајте му ги сите негови чудеса. Фалете се со неговото свето име, нека се весели срцето на оние кои го бараат Господа. Барајте го Господа и утврдувајте се, барајте го секогаш лицето негово. Спомнувајте ги чудесата негови што ги направи, чудесата негови и судовите од устата негова. Вие, семе Авраамово, слуги негови, синови Јаковови, избраници негови. Тој е Господ, Бог наш, неговите судови се по целата земја. Тој вечно го помни заветот свој, зборот што го заповедал во 1000 родови, што му го ветил на Аврам и заклетвата своја на Исак, и му го поставил тоа како закон на Јаков и како вечен завет на Израел, велејќи: Тебе ќе ти ја дадам ханаанската земја во ваше наследство. Тогаш тие беа уште малку на број, многу малку, и беа придојдени во неа, па одеа од народ во народ, од едно царство кон друг народ. Никому не му дозволуваше тој да ги угнетува и цареви за нив караше. Не допирајте се до моите помазаници, на моите пророци не правете им зло. И пушти глад во таа земја и секој лебен клас го сотре. Испрати пред нив човек, како роб беше продаден Јосиф. Ги стегна во окови нозете негови, железо околу вратот негов, додека се исполни зборот негов, зборот Господов го потврди. Царот прати по него, го одврзаа, кнезот над народите го ослободи. Го постави за домаќин над домот свој и управител над сиот имот свој, за да ги поучува кнезовите според својата волја и старешините негови да ги учи на мудрост. Тогаш дојде Израел во Египет и Јаков се всели во Хамовата земја. Го умножи Бог многу својот народ и го направи посилен од непријателите негови. Се преврте срцето нивно и тие го замразија народот негов и почнаа да им пакосат на слугите негови. Го испрати Мојсеј, слугата свој, и Арон, кого го избра. Тие ги покажа меѓу нив неговите знаци и чудесата негови во Хамовата земја. Испрати темнина и се смрачи, и тие не се спротивставија на зборот негов. Ја претвори водата нивна во крв и ја уништи рибата нивна. Се исполни земјата нивна со жаби, дури собите на царот нивен. Тој заповеда и нападна рој муви и мушички по сите нивни предели. Наместо дожд, испрати врз нив град, оган што ја гореше земјата нивна. И ги уништи лозијата нивни и смоквите нивни, ги сотре сите дрвја во нивните предели. Рече и нападнаа скакулци гасеници безброј. Ја изедоа сета трева по земјата нивна, ги спојадоа сите плодови на нивите нивни, и го погуби секое првородено во земјата нивна, првините од сиот нивен труд. Ги изведе Израелците со сребро и злато и немаше болен во племињата нивни. Се зарадува Египет поради нивното излегување, бидејќи го беше обзел страв од нив. Тој им простре облак како покрив и оган за да им свети ноќе. Бараа и тој им прати потполошки и со леб небесен ги наситуваше. Расцепи камени, потекоа води, потекоа како река по безводната земја, зашто се сети на својот свет збор кон Аврам, својот слуга, па го изведе својот народ со радост, своите избрани со веселба. Им даде незнабожечки земји, и така наследија плодови од други народи, за да ги чуваат наредбите негови и да ги исполнуваат законите негови. Алелуја!